Љубовта нема граница. Вака Јован Ѓорѓиев од селото Каратманово ја почнува својата животна приказна. Откако не успеал да почне брачен живот со девојка од Македонија, одлучил среќата да ја побара во друга земја. Пред околу 2 години довел невеста од Албанија. Сузана е неговата животна сопатничка. Заедничката среќа ја крунисале со венчавка во селската црква. Семејството има и нов член, ќерката Јована. По мајкина желба испадна, она сакаше да се вика Јована. Убаво, први 2 месеца, 2 месеца тешко јазик. И сега убаво. И со фамилија, со све. Најсреќна во семејството Ѓорѓиеви е бабата Стојна. Знаете, е десна рука на свекрвата. И добро е, нема проблем. Работи, знае, прифаќа. Во општина Лозово има околу 200 ергени над 35 години. Според локалните власти, невестите од Албанија значително ја подобруваат демографската слика во општината. Сите што се дојдени од Албанија веќе има деца, значи тие се венчат во црква, се крштеват во црква. Недостигот од невести е голем проблем во Источна Македонија. Скоро во секое село има по 30-тина ергени. Последниве неколку години бројката се намалува. Нови жители во општините Делчево, Кочани и Пробиштип сѐ почесто се невести од Албанија. Така само во Лозово досега има 10, последната пристигна синоќа. Среќата на Јован ја дели и Миле Трајковски од Дурфулија, повеќе од 2 години во брак е со Мајлинда. Двајцата им порачуваат на своите другари да го прекинат ергенскиот живот.